Користење на клиентскиот софтвер за читање на картичка. Клиентскиот софтвер, по неговата инсталација, која можеше да инсталирате од овде во обавестувањето на 16.7.2013, превземи клиентски софтвер 1.30, можете да го најдете во вашиот компјутер во Start, All Programs, AKDSH Card, и тој веќе на сите ви е јасно каква сликичка има. Еве ја неговата сликичка. И со негово отварање може да се читаат картичките. Во програмата MyMaut тој автоматски се отвара преку примарна работа и оваа чип картичка. Со отварањето на софтверот за читање на картички, прво што треба да направите е да ја внесете картичката во читачот. Потоа одите на вчитување на податоци. По некое време ќе се појави барање на пин. Е, сега, доколку картичката има пин, пациентот мора да го знае. Доколку не го знае, проверете со стандардните пинови што обично се ставаат. Пет нули, пет кецови, пет петки, 1, 2, 3, 4, 5, последните бројки од бројот на картичката, првите пет бројки од бројот на картичката, други не знам. Доколку не го знае пинот, во тој случај картичката мора да ја ресетира во Фондот за здравство со плаќање на 150 денари, мислам дека е. Друг никој не може да му помогне. Доколку пациентот не знае дали досега ја користел картичката или прв пат ја користи картичката, во тој случај ваша задача е да ставите било кои пет бројки како пин и притиснете во ред. Во тој случај, самиот систем ќе ви даде, систем ќе ви врати податок дали пинот е точен. На оваа картичка конкретно постои пин кој го имаме промашен. Додека не го внесеме точниот пин, никој пат нема да не пушти внатре. Обично картичките на почетокот немаат пин и ваша задача е, кога ќе ги внесете тие било кои пет бројки, ќе ви напише: „Пинот не е инициран.“ Во тој случај Во тој случај, одите на опцијата промена на пин и дефинирате пин за картичката. Нов пин и конфигуре нов пин. Во случај кога картичката има пин, а сакате да го промените пинот, тогаш морате да го ставите и тековниот пин овде. Меѓутоа, оваа опција е само за картички кои имаат пин. Сите кои прв пат се употребуваат, се внесуваат само горните две. Оваа горе не е достапна. Тоа е начинот на кој се користи картичката.